Сега работам како теренски работник пред државна болница. Значи каде што се издава метадонски третман. Делење на стерилна опрема за инјектирање, тоа е шприц, нели игли, алкохолни марамици за пред, аква дестилата, а исто така делиме брошури, кондоми, има оток на нога или нешто, доаѓа во разговор со мене, чисто дискутираме и ќе му кажам, ќе го патам до кај треба да иде. Што ме привлече за да го работам ова што го работам е тоа што јас сум дел од оваа група. Програмите за навилување на штети до потреба на други во Република Македонија започнуваат далечата 1996 година. Со текот на времето, изголемувањето на потребите на самите клиенти, се отворени повеќе програми во другите градови во Македонија. Сега се вкупно 16, изградени се капацитети, просторни, инфраструктурни, технички, човечки ресурси, кои што само треба да ја продолжат оваа работа и да Македонија остане се уште една од земите со најниска стапка на ХИВ во регионот на југоисточна Европа. Имајќи предвид дека програмите за намалување на штети од употреба на дроги во Македонија се финансираат во најголем дел од глобалниот фонд за борба против ХИВ, СИДА, туберкулоза и малария и тоа финансирање завршува декември ова година. Ние сме број 1 земја што имаме што немаме зависници кои што се болни од ХИВ. Ако глобалниот фонд си оди, значи глобалниот фонд ќе прекине 70%, 80-90% од нашите фонд. Ќе ни нанесе катастрофална штета, прво по метадонските третмани. Ова е Дропин Центар 2, Капиштец, Хопс опции за здрав живот Скопје. Значи, они доаѓаат, взимаат чиста опрема, искористената треба да ја вратат во овие контейнери, кои што после тоа на специфичен начин се уништува, односно се палат и се горат. Делењето на опрема да не учествува во потикнување на луѓето да инјектираат, затоа што одлуката дали некој ќе инјектира или не, не е предизвикано тоа дали некој ќе му даде чиста игла или чист шприц. Едноставно представуваат еден вид на алка или карика која што ги поврзува самите клиенти со останатите институции кои што се во склоп на системот. Најголем дел од клиентите не контактираат ни една друга институција. Најголем дел од клиентите кои ги контактира ХОПС се маргинализирани и со нивното доаѓање во нашите центри имаат можност да ги дознаат кои се нивните права и понатаму преку социјален работ ник медицинско лице, правен советник или било кој член од тимот, да ги поврзе со институциите и да ги остварат нивните права. Исто така, ХОПС има и Центар за рехабилитација и ресоциализација на корисници на други и нивни семејства, каде можат да добиат поддршка од психолог, психијатар, педагог во насока на андрагошки услуги или сервиси за деца на корисници на дроги. Овие услуги тие може да ги користат без здравствено осигурување, никаква документација, ниту име, презиме, значи се е анонимно. Дропин центрите на ХОПС се единствените места каде што во медицинскиот сервис тие можат да ги добијат овие услуги, односно третман на рани, основни информации за безбедно инјектирање и намалување на штети од користење на интравенски субстанции. Им укажувавме на корисниците на дроги дека тие не се граѓани од втори или од трет ред, туку дека се еднакви граѓани како и сите останати. ХОПС во изминатата година спроведа голем дел од активности кои што се во насока на одржливост на програмите за намалување на штети во нашата земја. Една од тие активности е секако и анализата на програмите и буџетите на програмите за намалување на штети од употреба на дроги. Во рамките на самата студија исто така направивме и проценка на односно цената на чинење на по еден клиент на годишно ниво. Цената на чинење по клиент на годишно ниво изнесува негде околу 155 евра. Доколку тука направиме споредба со цената на лекувањето, да кажеме за хепатитис С, кој што е на годишно ниво негде околу 7 до 8 милијади евра, тогаш можеме да видиме колкава е ефективноста, односно исплатливоста во вложувањето на
во овие програми. Значи, мојот личен став не се разликува од мојот професионален став, и дека секако harm reduction програмите се важна, значајна карика во третманот на лицата кои инектираат или употребуваат дроги, така да дефинитивно треба да продолжат со својата работа. Сметам дека поддршката треба да продолжи и дека треба да се вклучат повеќе институции. Значи, треба да се вклучат и други општини, не само градот Скопје, затоа што по законот за здравствена и за социјална заштита постои можноста секоја општина на ваков начин да придонесе. Исто така сметам дека треба да се издвојат средства и од Министерството за здравство или од централната власт. Не е воопшто проблематична сума. Значи, проблемот е да се направи таа координација, да се предложи решението, да се стави ставка во буџетот. Станува збор за човечки животи, станува збор за потреби на клиенти кои се чуваат со сериозна здравствена состојба. Само една таква јавна здравствена и социјална политика која што ги вклучува овие програми ќе значи дека ние се грижиме за здравјето на сите наши граѓани. Значи, глобален фонд прави супер работа, ама глобален фонд не е доволно. Значи, треба ние да се ги превземеме одговорностите во наши раце. На крај, државата нека ги превземе.